По протестите, Движењето против коцкање одлучи да поднесе амандмани до Собранијето, а беа прифатени од страна на пратениците. Членовите на ова движење изјавија дека се задоволни од поддршката на албанските политички партии. Тие се надеваат дека конечно ќе успеат да го победат, како што велат, злото која зароби младината на Македонија. Не ишим таким сотме депутетот е пропозуст лиѓит, прндршим лиѓит ќе ан пар лојрат е фатит, декретарин е парламентит, ку дорзум амендаменте тона дhe кркесен преј протестас нисте ни дјетор, дhe кеми, мендој, шум биндје дhe преј депутетве дhe кретарит парламентит се ки лиќ до ткалон ме кркеса тона дери на 3 километра јаш читетит е тогас. Пр краје кеми нга те гјит партит политике шиптаре, па резерв те гјита, por shumë e rezervume është partia në pushtet e LSDM-s. Реджел Исмаили Одуја поддржува иницијативата на Движењето против коцкање. Тој изјави дека во среда во Комисијата за финансии и буџет, во која ќе учествува ова движење, ќе ги постави овие прашања за одредување на датум за одржување на јавна дебата. Ме иницијатива на Левице с антибиџет не е пара тремуве, ке ми пропозува. Пропозим лиѓи иницијативаш процедуру парламентаре, кака лиѓи не зими не пар, kurse sot patëm një takim për të konfirmu pështetjen tonë për iniciativën e Lëvizjes Antibizhës dhe për të vazhdu procedurët e më të tjeshëm rrëdhë propozim të ligjit pra që e kime në procedurë parlamentare. Dhe ne jemi për një zgjidhje pra e cila është do tjetë e pranushme për populatën dhe mësështë që këte problem të zgjidhje një herë për gjithon. Pra dhe njerë, baj thyrje publike që pas debatet publik turme u gjitha grupet parlamentare dhe ta zgjidhin këte probleme. I pratenikot na Движењето Беса Фадили Зендели изјави дека безрезервно ја поддржува иницијативата и смета дека таа е за доброто на сите. Për krajim dhe otan, gjitha levizje që janë antibijos, për krajim edhe levizje në antibijos nga Tetova, për dislokimin e këtyre lokacioneve të cilë që janë në afërsi, dhe me thonë, të vendeve si që në shkolla për institucionet të tjera, do ishte me interes që këto objekte të dislokohen, ose edhe mundësisht ajo që është model nga Republika e Shqipërisë, që edhe të ndalohet veprimtaria e tyre, unë si deputet, domethënë në Kuvendin Republikan, do të jap maksimumin tim që ti përkraj në qëllimet të cilët janë shumë sublime dhe janë në interes të qytetarëve të vendit. Барањата на Движењето против коцкање кои произлегуваат од протестот одржан во Тетово на 21.12.2018 година се: сите објекти на игри на среќа, казината, спортски обложувалници и сите слични игри на среќа да се оддалечат 3 километри од населените места, одвојување на 5% од буџетот кој доаѓа од игрите на среќа за реновирање на објекти од јавен интерес, училишта, градинки, библиотеки, болници, здруженија и центри кои организираат активности за рехабилитација на зависниците од игрите на среќа, да се изготви национална стратегија за едукација на учениците, студентите и сите граѓани за штетите кои ги предизвикува коцкањето.